Пет случаи позитивни на подвариантата Стелт Омикрон биле детектирани во Македонија. Секвенционирање на примероци во кои биле детектиран ВА2 сојот било извршено во приватна лабораторија во Скопје. Според информациите, еден од случаите кој бил и првиот детектиран стелт во земјава со вирусот се заразил на 25 јануари, а примерокот со кој била изолирана под варијантата стелт била изработена вчера. Пациентот потврди дека е со многу лесна клиничка слика, имал температура во првите 24 часа, а потоа никакви други симптоми. Бил вакциниран со две дози вакцина пред 11 месеци и напатувал во странство. Оттука се поставува прашањето колку долго под варијантата стелт Омикрон циркулира во Македонија. Досега во земјава потврдени се вкупно 255 случаи на заразата со сојот Омикрон, објавија од Институтот за јавно здравје. А завчера и во Хрватска го потврдија првиот случај на заразен со под варијантата на Омикрон сојот В2.